И Албанија пред Македонија ја купи антиковид вакцината од производителот Pfizer. Албанскиот премиер Еди Рама се пофали оти Албанија договорила набавка на 500.000 вакцини. Од нив, над 10.000 дози во земјата да стигнат до крајот на јануари, уште 30.000 во февруари. А министерот за здравство Венко Филипче се заплетка во бројките. Вчера тврдеше оти знаел точно колкава количина од Pfizeровите вакцини треба да стигнат во земјава. За бројките не сакаше да зборува со изговор оти така го замолил производителот. Не замолија од компанијата да сѐ уште не се објавуваат дозите, инаку точно знаеме колку дози треба да стигнат во февруари, колку во месец март и во април. Имавме во континуитет повеќе денови изминатата недела разговори телефонски, разменувавме имейл со компанијата Pfizer и мислам дека е тоа една политика која што успеа да имплементираат заради зголемување и на дел од нивното производство. Денеска пак од здравство со поинаков одговор. Точната количина на вакцини сѐ уште е предмет на преговори со Pfizer. Од Министерството велат оти за деталите јавноста ќе ја информирале во текот на следните недели. Во моментов произведувачите на вакцини се соочуваат со голем притисок за производство, како би ги задоволиле потребите со вакцини на светско ниво. Министерството за здравство доби потврда дека првите дози вакцини ќе пристигнат во нашата земја во февруари, потоа ќе следува испорака на вакцините од овој производител во март и април. Вакцинацијата против коронавирусот веќе почна во земјите од соседството. Србија беше втората земја во Европа која ја почна имунизацијата токму со вакцините на Pfizer. Таму вакцинацијата стартуваше на 24 декември, а земјата во првата пратка доби близу 5000 дози од вакцината. Земјите од Европската Унија, вклучително и Бугарија и Грција, вакцинацијата ја почнаа на 27 декември.